проблемот со отпадот во Чаир никако да се реши. Во населбата Џон Кенеди, кај основното училиште Антон Семјоновиќ Макаренко, тротоарот е целосно непрооден. Në Çair vazhdon të jetë gjendja normale, kështu si gjithmonë me mbeturina. Mos harrojmë të cekim se po në këtë vend, para dy javësh patëm një lajmërim për të njëjtin problem me mbeturinat, ku është i bllokuar trotuari. Во оваа населба, надвор од контејнерите се фрлаат и автомобилски гуми, душеци, детски седишта и многу други предмети. Преполни контејнери и фрлени вреќи има и во Топанско поле. Иста е состојбата кај Пластичарска улица, каде што на тротоарот има дури и патики. Неколку метри понатаму, кај семафорите, вака изгледа отпадот на улица. Прашан за оваа состојба во Чаир, градоначалникот Висар Ганиу изјави дека јавното претпријатие Комунална хигиена Скопје не работи со максимален капацитет, додека додаде дека граѓаните ги плаќаат сметките. Edhe kjo është dukuri e cila po na shfaqet, edhe ne si komunë, domethënë, kemi marrë hapa, edhe pse jemi taksapagues dhe taksat shkojnë tek ndërmarrja e cila është përgjegjëse për grumbullimin e mbeturinave, por një gjë e tillë nuk e bën me kapacitetin maksimal dhe ajo e rëndon këtë gjendje. Sa për informatë, do të thotë, nga drejtorët, ish drejtorët e ndërmarrjes që i kemi marrë informatat, në komunën e Çairit, domethënë, kosha për grumbullimin e mbeturinave në të kaluarën kanë qenë 530 kosha apo kontinjera që i thojmë në gjuhën popullore, sot në komunën e Çairit janë 320. Од Комунална хигиена велат дека претпријатието секојдневно собира и транспортира комунален отпад во општина Чаир без прекин според утврдениот оперативен план. Постојано има масовно незаконско фрлање на градежен шут и тежок отпад веднаш до контејнерите, што е спротивно на законот. Не се почитува законот за јавна чистота и законот за животна средина. Ја загадува околината и го загрозува јавното здравје. Од Комунална хигиена истакнуваат дека минатата година најголемиот дел од нелегалните депонии што ги отстраниле биле токму во општина Чаир и дека испратиле барање до општината за инспекциски надзор, но како што велат, не се преземени никакви мерки.